Активности од времен карактер се преземаат на теренот како три свлечишта се појавија ватарот на селата Кукуречани и Драгарино и предизвика оштетување на доводниот канал на хидросистемот Стрежево над селото Драгарино. Според експертите од градежниот факултет во Скопје, со цел да се санираат состојбите ќе биде потребно да се остранат над 5000 метри кубни земја за истата да не врши на тамошен притисок врз системот. Долизгањето на земиштето дојде поради презаситеност на почвата со влага, што се должи на претходните обилни дождови. Со ова на удар на свлечиштето се најде цевководот кој пренесува технолошка вода. Ова е најкритичното, при што има доста оштетување на самиот главен канал, кој што го гледате. Тука излегува од водата цевковод за владење на колите на рек Битола. И тие се најоштетени тој дел и самиот канал има пукнатини. И објектот во кој што е сместена цела електроника и инструменти за мерење на водостојот во самиот канал. Заради снабдување на рек Битола со технолошка вода активиран е стариот цевковод, а се прават напори технолошка вода да добијат и индустријските капацитети, кои сега користат вода од градскиот водовод. За технолошките потреби на рек Битола испуштаме вода од алтернативен избор, а тоа е зафатната градба во Довледжик и негде тоа го правиме со некаде околу 300-350 литри во секунда. Значи, напојувањето на вода за рек Битола не е доведено прашање, тоа се одвива континуирано, а за индустријата планираме тоа за неколку дена да се воспостави редовно напојување со технолошка вода. Со оглед на новиот влажен бран од кој е зафатена Пелагонија и во следниот период престои опасност од нови свлечишта.